важно да си гласите, но и това материално доказ да е от много докази. На обвинителството, ако повярва обвинителството, се изведва, до века. Нито една лице, на кое, що Томислав Лазаров се повика во својот изказ и наведе како лица тој што може да дадат релевантни податоци, што е податен од главната расправа, не е прихватен да биде изведен како доказ. Во конкретниот случај, за господинот Миле Анакиевски, не е прифатен нито еден вербален доказ, иако предложените сведоци произлегуваат токму од исказите на сите други сведоци во текот на главната расправа, како и од материјалните докази од кои се гледа кој е организаторот на овие протести. Делот од материјалните докази кој што е прифатен се однесува на веќе издвоени снимки и навистина ќе биде интересна одлуката, затоа што ако веќе се прифаќа дека тоа се докази кои што се издвоени и не може да бидат користени во постапката, ако се знае дека само оригинал може да биде доказ, тогаш што изведувавме и на што ќе заснова своја пресуда. Помилихте дека да доказ да се понуди уште еден од прислушуваните разговори кој што не е дел од овој предмет. За каков разговор станува збор и што сметате дека е потребно да биде дел? Тоа е разговор помеѓу господинот Никола Груевски и Мила Јанакиевски од 1.6.2013 година, кој што на целата ова, целиот овој настан дава сосема друга конотација, во кој што се утврдува дека на трети, кога наводно се координирани и требале да бидат координирани сите овие комитети, господинот Мила Јанакиевски се наоѓа на заедничка владина конференција во Република Србија. Што значи дека тој ниту можел да присуствува тука, ниту можел да организира кого, ниту можел било кого да насочува на нешто од овие настани, зашто се товари со самото обвинение. А фактот дека постои друга снимка која што е презентирана од господинот Саша Богданович на пресконференција, како дел од оние материјали кои што ги поседувало СДС, јасно кажува дека или тие материјали не се доставени целосно до тогашното СЈО, или пак СЈО не ги доставува сите докази, а согласно законот е обврзано да сите докази кои што можат да бидат и од интерес на било која одбраната мора да бидат доставени. Затоа веќе имаме судска пракса во Република Македонија.